И понатаму најдобро решение би било кога пратениците во собранието би гласале за амандманите и измените во Уставот, затоа што тоа значи нивна одговорност. А кога велиме одговорност, во државата најодговорни и најлегитимни за круцијални и значајни историски одлуки се пратениците, затоа што го црпат легитимитетот од граѓаните. И пред вакви историски одлуки мислам дека треба да размислат добро што ако не помине договорот во собрание, а до сега нема некоја алтернатива, освен тоа што да помине договорот, да се продолжи со процесот и најкраткиот пат до членство во НАТО и започнување на пристапните преговори со Европска Унија.